Оригиналниот ракопис, долг околу 36 метри, на култниот роман „На пат“ од Џек Керуак, ќе биде понуден на аукцијата во Кристи во Њу Йорк на 12 март. Керуак, еден од водечките автори на бит генерацијата, го напишал првиот нацрт во април 1951 година, на еден необичен начин. Тој залепил долги ленти хартија во една непрекината ролна, ја внел во машината за пишување и пишувал три недели без прекин. You can kind of feel that energy and caffeine and just coming off of it. I mean, it runs single spaced, without paragraph breaks, you know, it was sort of an experiment for him to get the story out, but it ended up kind of becoming the work itself. Според специјалистите за книги и ракописи, Керуак бил воден од огромната енергија и инспирација што се чувствувала во самиот текст. Романот делува со немир, патувања со автомобил и чувство на слобода, што и ден денес им зборува на читателите. It captures a certain restlessness, you know, road trips, traveling, kind of a freedom that just continues to speak to people. Во еден од најпознатите извадоци, Керуак пишува за луѓето што горат како римски свеќи во ноќта, опишувајќи ја страста кон животот и движењето. Проценката на аукциската куќа е меѓу 2,5 и 4 милиони долари, што потврдува неговата огромна културна и историска вредност.